Ова е еден од повеќето школски дворови во Штип, но и во регионот, кои што за разлика од лани денеска на 1 септември се празни. За прв пат по ослободувањето, училиштата во регионот на овој ден останаа празни. Во обичениот детски жагор, на традиционално првиот училишен ден, денес го немаше. Училишното звонче не зазвони за час. Децата денеска физички беа дома, но со мислите и желбите свртени кон училиштата. Сеќавам бивам четврто. И два чекам да тргнам на школа, сакам да се видам другарчињето. За сега, поради состојбата со пандемијата, стартот на учебната година е одложен за еден месец. Во меѓувреме тече анкети за тоа како родителите сакаат децата да им учат. 97% во училиштето Гоце Делчев, родителите на учениците од прво до пето одделение се изјасниле за физичко присуство на учениците. Од шесто до девето одделение 70% се изјасниле за комбинирана настава. Училиштето Тошо Арсов, наставата, поголем дел од родителите се изјаснили за онлайн настава, каде што ќе треба исто така и техничко доопремување. Истото се случува и во училиштето Димитар Влахов. Училиштето Ванчо Преке е единственото во регионот кое со помош на Универзитетот Гоце Делчев ќе овозможи онлайн наставата наставниците да ја држат од просториите на училиштето. Веќе се внесени податоци од нашите колеги наставници кои предаваат од второ до девето одделение. Значи не се внесени само наставниците и учениците во прво одделение. Горе имаме опремени кабинети по информатика на мансардата, каде што никогаш имаме доволно интернет, значи може да одговорат на потребите на нашите деца, на нашите ученици. Како ќе биде до октомври? За сега се уште е дилема. Првичните насоки се на училиште да се појават само учениците од прво до трето одделение. Потреба да бидат физички присутни имаат и шестоделенците и средношколците од прва година. Тие исто така се соочуваат со нова средина и предизвици, но за нив за сега протоколи и упатства нема.